Еве. Сега сака фуба да го кажа. Тешки работи. Кодот на човекот е да работи, да биде физички активен. Телото почнува да страда од премногу лежење, од неправење ништо. Јас од секогаш сум сакала да правам повеќе од тоа што другите мислат дека можам да поднесам. Вон себе, во бесознание. Не зборам крв во нос, тоа на пола више го почнуваш да чувствуваш, имаше буквално што повраќаат на цел. Ама тоа е тајм трајл. Ја оставаш душата. Пираш. Каква темница е тоа уствари? Да. Порано, кога жените работеле на нива, раѓале деца на нива со бебињата на грб, мали ли време они да бидат во PMS? Не може секој ден ние да бараме мотивација. Постои еден лажен живот што се промовира на социјалниве мрежи, онлайн чил йога, офлайн развод на брак, кој те гледа дека си насмеан и кога гледа дека нешто те прави срекна, ако го сакаш тој човек, ако вистински го сакаш, неминувно е да му дадеш поддршка. Маичките одат доста добро и за таа цел се договориме да воведуваме нови дизајни од време на време. Имаме и два нови дизајна инспирирани од книгата Пирај. Овој што го носам јас е само на црна маичка овој дизајн, тој што го носи Томе е дизајн специфициран само за бела маичка. Цената е иста, нарачките се исти на Instagram профилот на Байкерот и Кросфитерот. Прима предајата се уште се случува во просториите на Кросфит Скопје и добивате бесплатен тренинг со секоја купена маица при прима предаја. Само донесете си опрема и најважно се чисти патики. Фала ви на сите што не поддржувате и нарачувате. Подсети ме само, ти си и доктор по филозофија, така? Да, имам две магистратури, докторат на филозофски факултет. Е, така ми, тоа ме бунеше, дека две ти беа магистратури, ама не знаев, ама едното е докторатот. Едната е на музичка академија, так. Другата е на филозофски, докторат на филозофски. Докторатот е на филозофски, ама пак е естетика на музика, да. Ама ја те, така некако сум си го уцртал дека си филозоф, па ќе пробаме да најдеме некој... Многу товар ми ставаш на крв. Пробаме това музикава и спортот, некој НЗС мора се најде тука, не? Епа, Дуња, здраво! Welcome back! Здраво, ептен ми е кејф што пак се гледаме. Еве, ти кажав и сега пред да почнеме. Осекам некоја потреба да сакам да те представувам што повеќе... И не само вака, и со близки. Кога зборувам, кога ме прашувате и со кој снимавте се, абе, човек, значи, Дуња, мастер пианист, првак велосипедист, не ми е јасно како да ти да видиш женава. И таква некоја потреба, сеќам и за тоа, фала ти што пак си тука да пробаме да ископаме малку повеќе од твојата фала есенција. Фала што ме поканивте и драго ми е из... Жаре што се запознав, затоа што ти кажав и додека дајавме навамо, дека сум гледала Речи си се од вас, Речи си се, и тоа најчесто во зимскиот период кога морам да тренирам на тренажер по, не знам, 2-3 сати на тренажер. Да ти дроби некој. Не, мислам, јас сум многу приврзаник на, многу ја почитувам јапонската култура и нивната тенденција... личната инволвираност и одговорност кон заедницата. И мислам дека вие ова што го правите е еден толку значаен придонес кон нашата заедница и затоа навистина многу ве почитувам и ви благодарам. Фала ти многу. Само уште малку ќе приближиш микрофонот и добри сме. Ја сакам денешниот муабе да го почнеме со, се надевам на сите, познатиот термин флоу. Концептот за флоу. Онаа состојба на умот, на апсолутен фокус, кога се тело, ум, дух, се станува едно, не постои иднина, минато, нема анксиозност, целото твое битие е апсолутно фокусирано за функцијата на делото. Делото може да е музика, спорт, уметност, може да е една секунда, може да е еден сат. И често кога си мислам за тебе и дека ти делуваш во тие две полиња на музика и точак и по-конкретно mountain bike,
одма ми текнува на флоу од тие две активности. Пијано и настапување на пијано и на настап и на таа експресија и маунтенбайк справување со некоја тешка стаза, сакала, нејкела, ти си некако во флоу неизбежно. И тоа е многу интересен, многу интересно што ти и двете ги осекаш. Ти имаш искуство на флоу и таму и ваму. Мислиш дека е случајност ова? Не, апсолутно. Едното се аплицира врз другото. Точно тоа што го кажа, таа ментална состојба што имаш во моментот кога изведуваш еден концерт пред публика, за кој се подготвуваш, не знам, година, две, може би, не знам. Особено кога се изведува дело на памет. Немаш право на грешка. Ако сгрешиш или ако нешто пропуштиш, може се да отиде во неповрат. Особено кога станува збор за јавен настап. Меѓутоа, тука животот не ти е загрозен. Тоа е сцена, аплауз ќе добиеш на крај. Нема да свата дека си сгрешила. Да, некој ќе примети некој. Не, и се е окей, од утре одново на пијаното, па ќе ги исправиш работите. Меѓутоа, во спортот, особено во маунтинбайкот, немаш право на грешка, зато што таа може да биде животно загрозувачка. Извинете, маунтен е под дивите козите? Да, по планинските пат. Добро. Моите умилени. Да, и моите. Не, саркастичен сум. Да. Зашо дур трчавме за водна матка, само ти индијанци. Точак! Викам, лилио, вие. Али добро. И тоа е пак по питом предел. Па кај возите вие? Па не знам, еве сега скоро бевме во Шпанија на една трка, тоа не се објаснува со зборови. Шо е толку по-различно, например? Од водно. Оф, многу е различно, многу е диво. Постојано се бориш со корења, камења, нагоре, надоле зборуваме. Значи, кози тесни патеки кои од едната страна се граничат со провалија. Значи, екстремно е, навистина екстремно. Нешто што ја до сега не сум го доживеала. За тоа ти треба флоу и да, продолжи се. Да, имаше едно интервју сега скоро еден исклучителен велосипедист раскажуваше која е разликата помеѓу друмскиот и планинскиот велосипедизам. Во таа смисла, на фокус. Вика, кога јас сум на друмскиот велосипед, можам да размислувам како фручек ме чека дома кога ќе стигнам. Да. Или било што друго. А во маунтинбайкот, ако тоа си го дозволам, си го доведувам животот во прашање. И на вистина е така. Планинскиот велосипедизам не дозволува грешка. Неколку пати ми се случило да паднам, и тоа било токму заради тоа. Затоа што одлетал фокусот за една секунда, да, буквално. Да. Тунја, така што тоа е состојба на умот која не трпи компромиси. Нула. Толеранција. Нула. Ти си, и тоа ти си еден вид феномен за тоа што се во велосипедизам си и во маунтенбайк дисциплините, ама и во роудбайк дисциплините. Така што баш можеш да ја воочиш таа разлика. Ама затоа што одбрав да го почнем муабетот со флоу и тоа минимум што го имам возено ја маунтенбайк, знам дека е така. Заради тоа што те присилува теренот, околностите, да не попуштиш нула со концентрацијата, тоа некако те присилува и да бидеш во флоу, во таа состојба на и да сакаш, не можеш ти да мислиш не што те чека вечер. Трчаш надоле, не можеш не па точак. Нема, тоа е апсолутен фокус. Човек што не го искусил тоа не може ни да разбере за што збориме. Таа состојба на флоу, дури негде имав прочитано, право пропорционално расте нивото на целокупната животна среќа и исполнетост на луѓе со бројот на моментите во животот кога биле во флоу. Луѓе што често го искусуваат тоа и редовно, репортираат многу повисоки нивоа на среќа и задоволство од животот од луѓе што не. Не само тоа, стануваш зависен од тоа чувство, го бараш постојано тоа чувство, да се вратиш во тој фокус, во тој еден меѓупростор. Едноставно потребен ти е за да можеш да продолжиш да живееш, да бидеш задоволен со денот, со себе. А користиш некои механизми за влез или
Или... Се дешава кога се дешава. Се тренира тоа. Тоа е дел од тренингот. Што се нели овие нови истражувања, книги, флоу, мол, такви работи, како да влезеш подобро, како, што те вади. Па мислев во тој аспект да не користиш некој таков тип. Не, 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 затоа што... Или доаѓа само тој... Во принцип, маунтин байкот не е само возење интервали или не знам сега зони и тие работи, туку голем дел отпаѓа во делот на техника, на совладување да. На техника. Значи има денови кога тренираме само тоа. Тренираме само техника, тренираме само спуст. Во тие моменти ние го ја тренираме да. И таа состојба на умот. И потоа тоа си доаѓа природно. Значи едноставно е условен рефлекс кога на трка или на понатаму кога ќе ги комбинираш тренинзите, тоа е условен рефлекс, значи ти кажува тебе телото и мозокот дека сега сме тука. Биди тука и нема ручек од дома. Не, нема друго. Немаш право немаш право на друг модус во тој момент. Значи тоа ти е единствениот избор. Спомна зависност и минатиот па така некако толку убаво ми влегуваш во наредната тема. Зависност, што значи ти веќе чувствуваш и некоја потреба. Пробај да ми доловиш или дали воопшто размислуваш некогаш зошто си баш ти таа што се наоѓаш така често привлечена од таква потреба. Знаеш, уште подлабоко, ние имаме пробано неколку пати да разглабаме зависност ли е, обсесија ли е, од кај потекнува таа пасија, која е таа длабока потреба што не тера да се обседнуваме со некои работи. Со? Еве. Сеја сакав ова да го кажам. Со тешки работи. Сакав ова да го кажам. Дека тој слоган прави тешки работи, од како ја гледа вашата емисија, меѓутоа се навраќам еве кон детството. Аха. Мислам дека секој од нас носи нешто во себе кое во даден момент излегува на виделина. Јас од секогаш сум сакала да правам повеќе од тоа што другите мислат дека можам да поднесам. Значи целиот мој живот и дури моите родители, моите блиски ме критикуваат дека во раце носам претежок товар, поише од тоа што треба да го правам. Меѓутоа, за мене тоа е една необходност. Јас имам една таква страст за животот, за денот. Многу сакам да учам, да истражувам, љубопитна сум. И во различен дел од мојот живот, ете така, се појавувале одредени области кои ме привлекували и едноставно не се поставувам кон нив само хедонистички да уживам во тој момент и толку да заврши таа приказна, туку ако нешто кликне во мене, јас го водам тоа колку... додека мислам дека можам да го развивам до степен додека ми причинува некаква задоволство. Е сега, во тој случај, музиката е мојот живот. Мислам, јас доаѓам од светот на музиката и тоа е мојот свет. Да. А ова спортот е нешто што се случува во мојата понова реалност последните 3-4 години, иако јас во теретана сум од моја 12-та година. Јас се сеќавам, почнав да вежбам во една многу хардкор теретана во кисела вода, сако ми текна, како се викаше човекот. Каде се ногиш? Љубо се викаше во еден. Кај Љубо Митич доле кај Златен Сременец? Да. Значи на мој 12 години влегов таму во теретана. Сакав да стварно хардкор. Да. Она стари железари и тој стил. Да. Буквално, како што се замислуваш. Памфи Гајрон, оу, јако. Меѓутоа јас почнав со него да работам и после не знам 2 месеци бек скот 50 кила. На 2-13 години, вака глујаво критикуваш, опреш се со девојче. Он ги буташе тие бариери дека не треба да, тешко. Да. Да. Не треба, вика. Ама има метод. Ако до 10 не стигнеш, не идеш на следна килажа. Така беше нешто. Килажа, така е, да. От кај знаеш ти? Имам другар, одеше заљубен беше и него и цело време ни го збориш. Како се наоѓаш ти на 12 години таму? Валјо мало. Не, со една моја повозрасна пријателка, она вежбаше таму, јас кај да вежбам, ќе дојдеш со мене, и јас така почнав да вежбам кај него. И вежбав доста резултати имав. Ама он, знаеш како ги тера искрена, не смееш мастика, разбуди се у пет савајле пи току вода, така беше. Не, он беше екстремен, риба, билки од јајца. И сварени у вода. Не смееш сол. Ништо ослич, само без сол, без ништо. Да, имаше тоа. Викаат, имавме резултати. Мислам дека нормално дека имаш. Мислам дека го најдовме моментот, бе искрата ја најдов. Ти на 12 години, знаеш колку влијателно е тоа? Да, и јас тоа го почувствував таму. Јас се многу добро почнав да се чувствувам после тоа и толку се заљубив во тоа да кревам тегови. Значи јас сакав да ми биде тешко.
почувствував дека всушност моето тело ми дава одговор. Го можам јас тоа и не само што го можам, не ми е мене тоа, ај сега кој ќе стане па ќе вежба. Не, едноставно си го сватив како многу сериозна работа. И после тоа и во другите ретани вежбав во Дебар Мало, кај Горан и кај Сашо. Не знам сен да ми текне на друго место. Ама принципов си го задржуваш на љубов. Е се исто, да. Така да. Кај да одиш џабе во ти. Да, одам, да. Да. Значи не сакав да ми биде лесно, сакав да ми биде тешко, ама мене тоа тешко ми создаваше една навистина внатрешна среќа. Тоа е тоа. Вау. Сега да се префрлиме на кај еден момент ми остана многу убав. Знаеш оно, кога често пробуваат да ова самите артисти ги имам чуено како кажуваат, кога се во таа состојба на перформанс, дали изведуваат дело или слично, и кога се раскажуваат за своето искуство како да се они само некој медиум, низ кој што канализираат одредена енергија, каква и да е таа експресија, креација, што и да е. Како резонира тоа со тебе? Како размислуваш на тие теми? Отвараш сега едно прашање, тоа е една вечна војна помеѓу филозофите на оваа тема. Што е музиката? Дали е форма, е содржина или е емоција? И што треба уметникот да пренесе кон публиката? Е токму тоа што го кажуваш ти. Дали треба да канализира одредена емоција или треба да пренесе некаква идеја и да речеме постојат многу книги, многу написи во минатото зборувам. Еве главните војници се Ханслик и Адорно, еден и друг се со спротиставени идеи. Едниот ја заснова музиката на емоцијата, дека таа е примарна и дека публиката од изведувачот треба делото да го заснова на тоа што го чувствува, за разлика од Ханслик, кој вели дека музиката не е емоција, туку ние треба да се абстрахираме од тоа што го чувствуваме и треба да се фокусираме на формата, на содржината, некаква идеја да добиеме од музичкото дело. Меѓутоа, конкретно ова твоето прашање, и други ме прашувале како се чувствувам во моментот кога изведувам некое дело или ќе ми пренесат некои нивни емоции додека ме слушале како свирам. Подготовката на едно музичко дело е еден многу долготраен процес и многу е сличен за подготовка на некоја трка во однос на велосипедизмот. Значи трае со месеци, некогаш и со години. Затоа што е многу комплексно. Едно музичко дело да се изведе на пијано е многу комплексно. Додека вие го учите тоа дело, всушност ги втемелувате и емоциите кои ќе произлезат на крајниот концерт. Да. Не може никој да ми тврди дека во моментот изведувачот создава некакви нови емоции. Не. Може би тоа е само некоја изфилтрирана, искристализирана форма на тие емоции. Меѓутоа, кога вие сте навлезени во едно дело толку длабоко, не може нешто адхок да излезе од вас. Што значи, повторно е тоа некоја внатрешна подготовка на самиот уметник. Се е тоа смислено. Ајде, нема да кажам дека е изрежирано, затоа што не може до тој степен да биде изрежирано, меѓутоа не може да биде па и до тој степен толку слободно. Значи, апсолутно е дека се канализираат одредени емоции и дека многу е важна идејата на авторот кој го изведува. Секој автор има своја поента, своја идеја и на крајот на краиштата нешто сака да пренесе преку музиката која ја напишал. Меѓутоа, еден печат остава самиот изведувач, така што во тој момент делото кое го изведува е една премиера која нема реприза, затоа што истото дело изведено одново нема да биде исто, нешто во него ќе се разликува. Значи, од двете спротиставени страни ти тежиш повеќе на кај она што со емоциите? Па не знам, дали можам да сасна. Мене другата. Да. Па да, би рекла дека повеќе сум Ханцликовски ориентирана. Која работа да се сработи, како? Треба да се бара некаква суштина, некаква содржина. Дека не треба само да се хедонистички да се доживува музиката. Само некакво задоволство во дадениот момент, туку треба да не потикне. Ете, да откриеме нешто посуштинско во музиката, па ајде да истражуваме и понатаму. А не само да ја впиеме во дадениот момент и толку. Тоа што емоцијата на тоа што напишал песната е негова, или тоа што изведува, па не е негова. Тој аспект малку е... Така. А овој па треба правилно да ја изведи. Да. Тонови да погоди моменти. Така. А ако е па на овој песната, не ли усвари најдобро па двете од еднаш да се спојат? Најубаво е да се искомбинираат. Тоа е усвари рецептот. Да, абе, ви, да. Не очекував ја дека ќе ги решиме тајните на универзумот со ова прашање.
ме интересираше така ти на која страна тежнеш и сепак дека имаш така некој филозофски вокабулар, да речам, сигурно имаш работено во главата со терминологии што мене ми се не позна, типа ќе си дадеш некое твое. Не, мислам, тоа не можам да го контролирам, тоа веројатно. Но исто нешто друго што го спомна неколку пати минатиот пат е тој термин дружење со инструментот. Инструментот за тебе и пијано, но и точак. Колку е важно тоа дружење со инструментот за воопшто да бидеш ти во состојба да можеш да допреш до тие некои длабоки места? Истрајноста во целиот процес е клучна и во спортот и во музиката. Затоа што изучувањето на еден инструмент започнува од 6-7 годишна возраст и трае, не знам, 20-тина години. Исто е да кажам и во велосипедизмот, децата би требало тогаш да почнат првите тренинзи, чекори да ги прават, да влезат во малца еден така посериозен обем. Меѓутоа, јас сум наставник и работам веќе 15, може повеќе од 15 години со деца од 6 до 14 години, наставник по пијано, и заклучок е дека успева оној кој ќе истрае. Што значи тоа? Што мислиш? Тоа значи да истрае долго време, ете тоа, секојдневно дружење со инструментот. Пробај да доловиш колку, оти мислам ека малко број луѓе можат да разберат за колку многу станува збор. Еве, едно 14 годишно дете седи по 5 до 7 часа на пијаното. На ден? Одеднаш? На ден. Или на две сесии? На ден. Како сака, ама во текот на денот треба да се тоа 4, 6, 8 сати на факултети повеќе. А Симон Трпчевски по колку седел пред кралицата која свири? Сигурно, прашете го. 10. Тоа се многу сати. Реално, во тинеджерските години, додека сите се забавуваат, условно кажано, ние што бевме во Средното музичко и подоцна музичка академија, ние работевме по 8 сати на ден. Тоа е работа, тоа е. 8 сати на ден. Тоа е моментот. Тоа долови го, да. Што тоа тешко некој ден да разбере дека е тоа дете што седи 8 сати е по свето. Абе, било што да е. Ма детството да го посвети. Пијано, дочак, Тетрис да игра. Е, шо сакам? Да. Ама ти со години 8 сати, тоа ја мислам просечниот човек не може ни да го концепира, да го... И што е штета, што дури и да пробаш да му доловиш, често се среќавам со нивната прва реакција да биде негативна од типот као губи, као жртвува, као ги потрошил млади години, живота, да. Ги потрошил за глупости и на стари години ќе му дошло и некако ми е леле, не вреди више да му објаснуваш. Не можам и тој термин жртва и ден денес кога ќе ми прашат, што жртвуваш ти за да во спортот бидеш успешна? Зашто јас треба ништо да жртвувам воопшто? Мислам, ги правиме ништата затоа што сакаме да ги направиме, не жртвуваме ништо, напротив. Е, значи, тоа е, тоа е. Вложува, детето вложува во себе, не жртвува. Концептот е трейдов, усвари. Се у животот има трейдов. Да, ќе си дојде. Ама па овие шо јадо кафани и пијат ракија, трейдуваат здравија па од друга страна. Така да, многу позезната жртва е тоа според мене, ако ме прашиш. Така е. А тоа е плуси, знаеш, вие предходни ме мавете шо ги изваревме за наогење на тие длабоки места, флоу, фокус, тоа се состојби што многу мал процент на луѓе воопшто ги имаат осетено и не можеш ни да дојдеш до таму ако предходно не предходеле вакви долги периоди на обседнатост и дружба. Затоа многу ми се свиѓа тој термин од тие дружба. Одма го исклучува зборот жртва, одма го исклучува зборот загуба. Еве, леле ги потрошил год небе, човече, он се дружел со инструмент, со точак. Ја заради сето тоа што сум го вложила во тој период, сум можела, ете, на условно кажано, на позрели години да почнам да се занимавам со еден спорт толку доследно и за краток период да имам, ете, некаков резултат. Баш само заради тоа. Затоа што у главата ти било. Ова да, бара. И не ми е тешко, сега сам да се прешалтам. Јас, ова е истото, само е во една друга област.
Апсолутно е истото. Истото го бара и тренингот. Не се можда 8 сати, еве нека се 3-4 сати. Ама 3 на, три на тренажер. Кажи ја, 3 на тренажер ти е, ти е 5 на пијано. Еве ти префрлање на дисциплина. Но... Леле, ово сега си го поврзав, замисли, 3 на тренажер, да. Тоа е... Па да, колку треба си ти ментално... Ке не слушаш нас да како дрндаме да... саат и пол? Треба две епизоди да изслушаш. Две епизоди, гледаш. Ке почнеш репризи. Леле, стварно е... Ај малце да направиме кетчап последниве две години. Имаше неколку настапи и музички, неколку настапи и спортски. Еден што мене ми одскокнува, ти, ако, ти те молам, ти одвои и некој друг што тебе ти оставил впечаток, ама... мене ми остана лани летото која беше на светско и ја носиш и маичката, да. Тоа беше во Глазгов, да. Шкотска. И те следев на социјални медиуми, имав многу убав впечаток добиено тогаш дека тоа беше како некоја приказна, не беше како некои други случаи. Бил на светско, утре ден так гледаме резултатот и забораваме што се случило. Некако убаво промо имаше и вове, дека се спремате, дисциплините, па имаше убав пренос и убаво даваше извештајчиња од таму. И тоа ми е некако останато, уште од лани ми е, чекам прилика да ми раскажеш тоа искуство. Ми е, баш ми е мило што си го си ја доловил поентата на сето тоа што се случуваше лани. Тоа беше една идеја на велосипедскиот клуб Енерджи, на... Моите тренери, Дејан Новковски, Љубиша Кондев, Огнен Бражански исто така е дел од нашиот тим. Поздрав, дечки, до сите вас, браво. Да, идејата беше всушност да направиме еден исчекор напред, да отвориме една така закржлавена врата, за прв пат женски представник да учествува на еден таков настан. Зошто хронометар? Затоа што прво за хронометар не е потребно да се исполни никаква норма, туку федерацијата има право да испрати еден, двајца или може би повеќе. Да, да, да. Тоа е светско првенство и си, првенство, си да. Пушта представник федерацијата. Иако во овој случај федерацијата беше единствено во улога на администратор, односно да ги, нели тие, финализирање, пријавување. Да, настанот, целокупниот, да кажам, проект, не беше тоа проект, беше еден храбар исчекор од наша страна, беше... зад него стоеше велосипедскиот клуб Енерджи во секаква смисла. Зборувам, нашата идеја беше Леги Артис да го изведеме сето тоа од самиот почеток до самиот крај. Како извини? Леги Артис, значи како што треба да ги следиме сите чекори, да обезбедиме соодветен хронометарски велосипед, што е навистина многу еден голем чекор, да пред се од финансиски аспект. Мојот тренажен процес, сите аспекти, мерење на не знам лактати, па потоа, не знам, испитување на VO2 max. Значи, се што можеше да се направи во таа насока беше максимално професионално исполнато и покрај скромните ресурси со кои ние располагавме. Затоа што знаете колку е тешко да се обезбедат поддржувачи, спонзори, тоа не се не знам колкави средства, меѓутоа е тешко само велосипедот да се обезбеди, а не па другото. Јас извинувам, што е хронометарски велосипед? Оно... У име на публиката што не ги разбира. А што е таков точак? Да. Хронометарски велосипед, значи најважна е аеродинамиката, позицијата на телото е напред, навалена на надпреварувачот, значи не му исправено телото, туку напред во аеродинамична позиција се вози постојано. Специфичен е по тоа што за разлика од румскиот велосипед има најразлични компоненти кои придонесуваат за неговата брзина и всушност што е дисциплината, мерење на најбрзо извозено време на една патека. Тоа е тајм трејл. Тајм трејл, секој стартува на минута расстојание. Да, Јоже збореше за ова, да. Тој дел ми јас, добро. Точакот, например... Што е поразличен од твојот? Највпечатлива разлика е воланот. Кој што не е стандард друмски волан што си го држиш, него се вака вака за да можеш со лакти да се подпреш што понапред, но не колку сакаш напред. Има одредени уци стандарди колку напред ти можеш да се испрежиш. А сум ги гледал, добро, јас. Да, и тоа е прилично и скапо и тешко да се изведе. И за тајм трејл со такви се вози?
Да, и... Осак, кога идат сите други со таков, ти ако не отидеш со таков... Не, мислам, тој има предност пред други, ве тоа. Не се појавува. Ето. Добро. Ти си буквално, значи... Не по-голема брзина. Како на спуст точак. Што по-тенко, што по-ниско. На спуст скијање. Некоја позиција факиш. Петар. Петар. Да, многу е важен и фитингот во таа дисциплина. Чекај, саш да кажеш, енерджи покриваше финансиски се во врска со ова? Да. Патот, точаците... Добивме, да не заборавам, дека добивме единствено поддршка за патот, за авионските билети и за локалниот транспорт од Агенција за млади и спорт. Okay. Меѓутоа, се останато беше на... И солидна екипа бевте отидени таму, од смисла имаше ти сапорт? Тројца бевме. И Љубиша и Новко? Љубиша, Новко и јас, да. И? Исклучително искуство беше. Колку дена, првиот ден таму, спремања ово? Мислам, дека 6 дена бевме. Имавме можност да ја видиме патеката два пати. Добро беше што имавме автомобил со кој они можеа да ме пратат во текот на целата патека. Тоа од кој беше? Нешто рентавте вие или организаторот даваше? Не. Се беше на трошок на енерджи. Односно, она што поддршката која обезбеди енерджи од нашите поддржувачи и спонзори кои гордо ги носиме на нивните логоа на нашиот дрес. Меѓутоа, во текот на годината, тоа беше еден макотрпен пат, буквално. Меѓутоа, тргнавме со една идеја дека ние ќе го направиме тоа. Јас започнав со планинскиот велосипедизам. И тоа е она што јас најмногу сакам да го правам. Меѓутоа, во името на една идеја, лани, јас апсолутно го запоставив тој дел. Може би два пати се качив на МТВ. Друго, беше комплетно посветено на мојата подготовка. За да спремаш тренинзи ова? Да. Иако имаше некои, не знам, луѓето се многу интересни. Знаа дури во од една преубава идеја, како што рече и преубава изреализирана и промовирана, по принципот на расипан телефон, па некои малициозни муабети како на селска чешма, па зашто она, па сега чекај, ама како, ама зошто не ние, чашава да ти ја дадам, некој ќе дојде и ќе речам, јас ја сакам баш таа чаша, еве ти друга, не, оваа ја сакам, ама оваа, а зошто ти е, па не знам, ама ја сакам. Имаше такви моменти? Па, имаше такви моменти, ама јас можам книга со вицеви да издадам. Не, сериозно, за мене тоа е многу смешно е и тажно. Затоа што луѓето не гледаат својот пат да си го истрасираат паралелно со мојот. Или ајде дојди заедно ќе идеме по тој пат. Туку чекај, што е можно повише препреки да ти ставам на патот? Во остварување на една најпозитивна убава идеја, која ние ја правиме во име на... И во име на федерацијата, и во име на државата. Затоа што таму такво едно медиумско внимание добивме, со кој можеме сите да се гордиеме. Да, ми текно. Холандскиот коментатор на Евроспорт потроши, не знам, 5-6 минути, само за мене зборува. Ми текно. Па, не знам што бараме. Ја имаше на пренос човек со знаменце, со возило, со најава, преубавиш. Сушност идејата беше што ова е беше Олимписка година и беше во името на промоција на женскиот спорт, зборам глобално. Хронометарот е една добра дисциплина кај што може да го добиете тоа внимание кое не може да го добиете во друмската трка, например, или не знам. Да, превише гужва е таму, да. Барем една минута возиш сама. Да, и имаш пласман. Значи, сакам да кажам дека имаше околу, не знам, над 80 на пријавени девојки од целиот свет, меѓу кои од најмаргиналните земји, од Афричките држави. Значи, сите беа присутни да видат дека ето, тука сме. Таму се борат за основни човекови права. Меѓутоа, дојдоа да возат тука на светското. Навистина беше еден настан кој со големо значење, кој нас како клуб ни отвори други перспективи, други насоки, еве веќе годинава полека реализираме и дел од тие можности. Таму, тоа е редка прилика да се осети на шта енергија на домакин град, кога организира светско повренство за нешто. Ти остави нешто впечаток така интересно од Глазгов, од организација, од еуфоријата што се случува? Ние бевме сместени во Стирлинг и таму беше тајм трајлот. Таму се одржуваше. Во Глазгов беше друмската трка. Така. Стирлинг е едно место, рај на земјата. Сте? Да, само како за фотографирање, буквално. Па цела Шкотска е таква убава. Да, мирно,
Шубаво си возиш там. Безприкорно. Животни пуштени на слобода се шитаат по зелени ливади. Населението беше многу гостопримливо затоа што веројатно беа добро запознаени со настанот кој треба да го организираат и им тоа. Го најавувале со време. Не само тоа, туку јас на тренинзите тоа бидејќи се вози во спротивна насока таму, многу правев грешки во сообраќајот, да. Толку беа толерантни спрема мене со возилата, со автомобилите, застануваа буквално уместо да ми кажат, па ќе излезе па од оваа страна, па многу беа толерантни. Значи, беа подготвени за нас. И заебано, стварно. Тоа е прилично така, зизната. Битно ти отиде таму здрава, права, без повреди, убаво беше формата темпирана, немаше некои проблеми, вака физички од перформансот, како си задоволна. И самиот знаеш дека за хронометарот е многу лесно пресметливо. Так. Математички. Колку вати, толку брзина, километри, ова можеш да држиш, толку можам, толку не можам. Каде во однос на другите надпреварувачи јас би можела да се најдам во однос на ланските, на резултатите од 2022 на светското првенство. Значи, ние знаевме што можеме таму да очекуваме и каде може да се најдеме. Ние знаевме зошто отидовме таму. И си исполнили? Да, тоа што го предвидувавме, јас извозев максимум во моите рамки колку што толку бев подготвена. Е па тоа, види, тоа не го занемарувај туку така. Едно е да ги знаеме работите, друго е кога станува збор за екзекуција. Да, да си стере. Го знаеме планот, ама друго е, Дуња, сега се е на тебе. Планов ти треба да го изведеш. Да, само што јас искрено, тргнувајќи од себе и она што музиката ми го садила, концертните настапи, излегувањето на сцена пред публика, нема одстапување, речи си, никогаш. Од планот? Од планот. Нема, кај мене не се случува трема или анксиозност, или па сега двоумење, дали нема фокусот, едноставно знам што треба да направам, јас тоа ќе го направам. Е, сега има тука фактор друг, има фактор ветер. Јас не знам од кај ветерот ќе дува на патеката. Јас сум прилично лесна за таа дисциплина. Ја немам ни 50 кила. Таа дисциплина вообичаено малку бара поголема маса. Посебна која рамна стазата? Ја рамна беше прилично стазата, со малку качување имаше. Не знам, 200-300 метри качување. Што не качи некој кило, 5-6 кила до 30 вати плюс? Па што, стварно? После ќе ми смета на маунтин байк. Иначе ова е сериозен проблем. Посебно која рамна стазата. Да седне да некој полесен? Да, да седне некоја 70 кила на точа рамна стазата одмад 50 вати ја частит, не знам, 3 минути ко ништо. Де? Ко ништо само за тоа што е потешка жена. А точакот што беше таков си возела порано? Или имаше време да се адаптираш? Точакот стигна некаде во јануари или февруари. А тркава е во? И трката беше во август, така што има време да, малку да го подналечам точакот. Да. Ние обезбедивме на вистина врвен велосипед. Во тој момент може би еден од најдобрите. Имаше и други натпреварувачи возеа идентичен велосипед. Значи опремата ни беше беспрекорна. Кажи ми малку поише за точаков. Како го издействувавте? Тоа е сега клубски? Твоје како е? Тој точак беше клубски. Сега веќе си замина за Белгија. Некој го купи? Да. Трек така? Трек спид концепт. Да. Да. Ама беше нарачан за мене. Беше мала рамка, ес големина, фитерот дополнително направи некои промени на кокпитот, затоа што требаше малце да го приближи сепак. Леле, кое чувството, кажи ми? Преубаво. Колку месеца? Имаше ли некој време кај тебе дома да биде? Или све од Или све од клуб дома? Мој беше. Не, тоа не се опишува. Како се прави фитинг, тоа зборевте во прошлото? И убаво, да, можеш да објасниш тоа. Фитинг, значи што те слушав дека прави разлика во перформанс? Огромна разлика. Не само во перформанс, туку а зошто не го прават и другите? Или го прават и така? Добро прашање. Така. А не што не го прават, тоа би требало еднаш да го направат и тоа се плаќа известна сума. Таа да е валјда еднократно, таа. Еднократно, да, и што фитуваат? Значи позицијата на твоето тело во однос на точакот. Добро. Е сега колку да ти е висок воланот, колку да е висок стемот, седиштето, начинот на педалирање. Тоа се прави со помош на, се не сакам да навлегувам во терминологија која не ја познавам, ама како во вид на ласери кои на компјутер всушност гледаат како ти во однос на точакот
се однесуваш, како седиш на точакот, како педалираш на точакот, колку вати можеш да добиеш ако направиш известна промена. Аман бе. Се во зависност од геометријата на твоето тело. Да. Должина на бутна коска, должина на подколеница, должина на лак, тајлермейд, како сако да правиш. Еластична си, не си еластична, не си симетрична, едната страна на десната нога вака ти се пушта, една до милиметри. До милиметри. Ова ми се чини дека е многу важно од спортот. Многу е важно. А ако се занимаваш на ова ниво. Не само за перформанс, туку да се заштитиш од повреди. Затоа што кога неправилно седиш, тоа како да у теретана неправилно правиш, не правиш во цело време. Ти ја правиш, мускули ќе направиш, ама ќе си навлечеш некоја повреда, истото е и со ова. Јас си на сите велосипеди сум направила фитинг и особено во маунтин бајкот и во друмскиот сум почувствувала екстремна разлика. И во перформансите, и во начинот на тоа како можам да ја применам повеќе мојата енергија, сила врз педалирањето, така што е многу важно. И тоа кај нив во енерджи, неколку пати годишно доаѓа врвен светски байк фитер, што мора закажуваш термини у байк стоп. Тебе, така, тоа е професија. Таму, да, прави... Космос. Тоа е професија, байк фитер е професија. Професија, да. И се знаат кои се неколку имиња кај што доаѓа. Тоа е тоа. Еднаш у годината иде победникот на Тур де Франс таму и тој се знае и тоа се... Со шублер се мери, човеч. Аман, бе. Со шублер се мери. Глеле, и прави разлика. И ја знам како е. Ти си набрал? Ја неам правено фитинг на тоа ниво. Поедноставен јам правено. Ама кога пробувам да им доловам на луѓе... дека се осеќаат тие разлики, ме гледаат кој од Марс паднат. Не им байкерскиот се... свет. Ма секако, добро, не, байкерски свет знае, тоа ќе те разбере. Да, ама на пример на обичен човек да му објаснам, ја да му кажам дека ми значи дали седиштето е 2 милиметра погоре или подоле. Ќе ти каже да. Или должината на педалјата дали е милиметар плюс или минус. Глеа, јас сум имал такви проблеми у продавници, нарачувам точак, го нарачувам по спецификација и доаѓа 2 мм погрешна димензија на педалата, должината на раката на педалата. Викам, грешка, дечки, ајде бе, шо ти. А викам, волку пари за точак, ја не правам компромиси, 2 мм, 2, ти знаеш... Шо не сте го направили тоа? После не знаеш кај ќе пукне, бе, човек. Да. Тие 2 мм коленото ти ги креваат повисоко. Тоа значи хип флексорот работи за толку малце повеќе. Помножено по милион. Компензира тело, сати. Компензира и потоа ќе излезе некаде. И на крај рамото ќе те боли за тоа што педалја, да сакаш што и она го има кој си кажа за секој точак. За секој точак, да. Посебно тајм трајл. Да. Наука, тоа е наука. Тоа е научна дисциплина, мислам буквално. Ама па не ми кажа чувствата на Байков, на спид концепт. Ми требаше малку време да го научам и да ги осознавам неговите можности. Ја што можам да направам во врска со него, меѓутоа многу брзо го некако го почувствував како свој. Инаку на денот на самиот надпревар таму е чувството. Секоја ќе ми текне трката, завршуваше со едно брдо. Коблстон. Леле, коцки. Коцки, многу беше стрмно. Не знам колку проценти. Сега малце меморијавам, ми бледе други работи, сега ми се углава. На финишот, значи тоа беа 30 и нешто километри, возевме околу повеќе од 50 на минути. Тајм трајлот се смета за една од најтешките дисциплини, затоа што од почеток до крај... Газ. Фул газ. Фул газ. И многу е важно да ги следиш твоите параметри во однос на трешхолд, за да можеш тоа се да го издржиш како што треба, да можеш да истраш трката до крај. Имаше неколку девојки се откажа. На крајот не чека од организацијата, за секоја девојка, двајца, не знам, двајца мажи кои буквално те взимаат од точакот, те вадат и додат на земја. Ти си вон себе, во бесознание. Не зборам крв во нос, тоа на пола више го почуваш да чувствуваш. Имаше буквално што повраќаат на цел. Колку километри? 32 километри. Значи тенот на лицето и беше како твојата мајта, црн буквално. Yeah. Ама тоа е тајм трајл. Таква е дисциплина. Душата ја оставаш? Ја оставаш душата. Не смееш една секунда резерва.
Мора така го темпираш. Не, каква темница е тоа, уствари. Да. И таква болка не сум почувствувала на друга трка. Како на таа, на крајот збора. Абе, на крајот, ама таа болка прилично рано почнува. Почнува, ама некако... Прилично рано. И кој ќе почне, и кој ќе сватиш, леле, уште сега ли бе? Уште само 25. Ау, ау. А ти си пратиш? Чека бе, ова волку вати, знам дека волку можам да држам, ама иди држи ги. А боли? А ми иди тоа држи. Тоа е многу голем фактор, е исто и ветарот. Преска него докажав тоа, дека кај луѓе што се полесни, многу голема улога игра ветарот. И имаше ли кај тебе? Па имаше, на таму во втората половина веќе имаше едно вртење во спротивен правец и мислам дека тука најмногу изгубив, ако може да се каже дека ништо изгубив, ама најмногу изгубив во тој момент потоа. Да, а колку длабоки тркала возеше? Бандажите? Не знам. Ама не беше фул диск? Не беше фул за мене намерно, не. Па дека тоа ветаров. Да. Друго заебано, за тоа бркање што по аеродинамично, тркалата некогаш на тие хроно точаци се пуни цели. Као полнија ние што? Пуни се, нема шпиц. Што вртато ние. Као писта. И тоа фул диск е тоа. Никога не сум знал зашо се. Да. А јако изгледно. Ама тоа да те фати мало ветерче тебе на вака на улица на пат. О, ке те буди. Ке си летнеш ко па добран вака, посебно она нема ни 50 кила. А за тоа у сала која возат само со такви. Нема ветер. Нема надворешни услови, ствари, за тоа така. Пука и фул аеродинамика, гајле тие. Сари, они возат тоа, тајм трајл. Не, тие се писта точаци. Тоа е скроз друго. И други точаци се там. Друго е тоа. Таму е скроз друго. О, јако изгледат. Тоа е друг спорт. Тие се power. Тие се ко на powerlifting. Тие и powerlifting тренираат. Да. Експлозивност. Да, да, да. А сега па скоро беше, го спомна преска малку, многу убав настап на исто од висок ранг трка во Шпанија. Да. Нешто што поише ти лежи, mountain bike. Да. Раскажи ми го тоа искуство. Да, ние оваа година почнавме уште многу рано да се подготвуваме за, може би потоа тоа ќе го промоабитиме, за Европското првенство во планински велосипедизам маратон во Данска ќе се одржи во август. Ти си веќе за таму таксана? Ја за таму се спремам, да. Добро, че да не заборам. Значи ова тебе у ствари ти е припремно за Европско? Да, да, овие трки што сега ги возиме се подготовка за Европското. Во Шпанија, етапна трка во близина на Барселона, Игуалда е една од најстарите шпански трки што воопшто таму се одржува. 100 км вкупно, околу 2500 метри качување. Во сабота и недела извозев два маратони на брутални патеки. За мене беше исклучително искуство, особено што не бев, мислам дека не бев толку психички подготвена за таков терен. Не сум искусила толку екстремен терен. А за теренот терен, конкретно? За терен, не, за ништо друго не зборувам. Не се проблем во маунтин байкот километрите или висинските качувања. Тоа не е проблем. Проблем е самата патек. Јас сум возела два пати на 4 острови, кај што има екстремни спустови, каменјарници. Каменјари, да. Има се. Меѓутоа, ова беше нешто надреално. Особено затоа што форматот на оваа трка оваа година беше XCO Cross Country, меѓутоа во должина на маратон. И сега што значи? Ако шпанците имале патека, земја на патека, не го водеа маратонот по таа патека, туку ископале нова низ шумата со милион препреки. Едноставно немаше момент да се опуштиш и да речеш, еј, брдо, супер, чекай, сега ќе сгазам тука на брдово. Не. Значи, постојано тоа беше борба со природата. Буквално за сите, не само за мене. Многу беше голема гужва, на 300 учесници имаш и сите стартувавме во исто време. Многу беше голема гужва на патеката. И како на такви камењари спуштате гужва кога? Колона? Сима култура. Особено надвор кога возиш, да. И многу е интересно, значи, тие што ти се конкуренти, за разлика од нашиот менталитет тука. Те пукне со тркало угло. Не, ти кажува која линија да ја фатиш. А, да. Значи, те да, води. Да. Тоа е еден спортски дух што функционира на патеката и тоа е прекрасно. Да. Тоа е еден пример што кај нас многу ретко се забележува. Кога сакате помине и ти кажува десна или лева. Он чека кај што има широк простор, па ќе те помине. И, ама ќе ти каже од која страна те поминува, за да не те изненади, да. Не само тоа, и постојано бодрење. Да, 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 многу е зебан. Ама има една култура,
од која навистина и јас учам и сите може да научиме. Тоа е една висока свест. И беше многу убаво искуство за мене, затоа што под таква една извозена трка, тука на водно, се ми изгледа како асфалт. Стварно? Па да, само така се учи. Само така се учи со такво искуство. Нешто што е потешко, па потоа тоа што предходно било тешко изгледа банално. Кажи му кое место? Завршив во генерален пласман 7. Ова е за Шпанија, збор. За Шпанија. Не, ова е УЦИ. УЦИ надпревар. World. УЦИ од Светска велосипедска федерација. Највисок ранг, УЦИ надпревар. Ранг, да. И од колку такмичари? 300 рече? Не, 300 вкупно со се мажи и жени. Аха. Меѓутоа, нема везе, 6 ова место. Многу е важно кои беа во конкуренција, беа првите 10 што лани на европско завршиле. Во женска конкуренција првите 10 возачи беа супер девојки. Браво. Сте си се виделе конкурентките за на европско сега? Да. Знаете ли бар од прилика што терен ве чека на европско? И тука ќе биде специфично затоа што најавата е дека на 25 километарска патека ќе се вртат неколку кругови. Значи ќе биде како некоја крос кантри проширена варијанта. Јасно. И очекувам дека ќе биде доста техничка. Ама ова ќе има малку различен формат, ова е етапна. Ова е етапна, ова е европско. Во еден ден се вози 100, над 100 километри. Да. Ле. Тие натревари се многу сериозни и овој натревар за кој сега се подготвувам на 25 мај во Германија, исто е 112 километри, 3333 метри качувај. Ова е пред европското. Пред, да. Кругови се или не, ова е маратонска, да, круг, голем круг, маратонска. Не ти е поубаво што теренот го запознаваш, па нов круг, па нов. А крос кантри? Кога е како на европското ќе биде? Од една страна е поубаво, меѓутоа од друга страна таквиот формат носи поголема техничка технички барања. Па не ли е подобро? Прават вештачки препреки, не знам дали е подобро. Кои прави вештачки препреки? Прават во таквиот тип на надпревари, крос кантри надпреварите, се прават голем број на вештачки препреки, скокови, дропови. Значи, организаторот на стазата сам си гради. Дополнително ја отежнува патеката. Зашо ќе дојдеш, пак знаеш дека овде ова те чека? Тоа да, дека го знаеш кругот и можеш да отидеш порано па да го научиш, да го видиш за разлика од маратонските патеки, меѓутоа ќе видиме, не знам како ќе биде. Дека има и помал простор од организацијски аспект, полесно е да изградиш тука 2-3 рампи, отколку сега некоја патека 100 км на Шапланина, кај за градиш ти там. Ма не ја аспект на такмичар, мислам, боље е зашо таа ми е 25-ката треба да мислам, ала може да има. Мене друг фактор ми текнува. Да, маратонот е тоа. Секој сантиметар е различен за разлика. Не знаеш што е следно, буквално до крај. Да. Ама по оној фактор што можеш да имаш сапорт луѓе со тебе и тоа е, и ќе ги тоа видиш по повеќе пати за. Не мора да носиш две шишиња вода, ќе носиш едно. Тоа да, од тој аспект да. Тоа е малце подобро сепак. Да. Инаку Виборг Данска оваа година е прогласен за, не знам, центар на велослучувањата и таму сите конференции околу планинскиот велосипедизам се случуваат. Ќе биде интересно. Мора да биде. Малку ми е криво што само за точак збориме од преска, ама сакам малку и за музикава да позбориме. Ти си имаше и разни настапи и на тоа поле изминативе 2-3 години. Дај кажи ни нешто за тоа. Мене последно вака што ми е во сеќавање, сега ова гледаш па ми го кажа и па го заборив. Крај Вардарот джез. Што ти останува, што ти оставило нешто така убав духовен печат, што се вика? Ајде од последното ќе почнеме. Крај Вардарот джез, да. Тоа е еден фестивал кој последниве неколку години наметна една многу квалитетна содржина. Мирисот на липите се викаше проектот кој заедно со мојата сестра Тина всушност го реализиравме. Беше комбинација на музиката на Ана Пандевска за пијано и електротрака со текст нарација на Тина. Еден мултимедијален проект, да кажам, повеќе медиуми во едно. Го договаравме заедно со Мирко Попов и PMG Jazz и Владан Дробицки. И драго ми е што се реализираше и покрај сите. Не знам, многу емотивен период беше ова. Го изгубивме Мирко, кој
пред се како пријател, второ како еден амблем на градот и не знам, едноставно во тој културен живот беше многу почитуван. Меѓутоа, ете смогна сили да го истираат и овој фестивал до крај и навистина сме задоволни тоа како беше вечерта прифатена од публиката. Инаку во изминатиот период, да се сетам, само лани имав еден солистички концерт на Хани Рани во Македонската филхармонија. Исто така предходно имаше еден концерт Трансценденција за 4 пиана, за прв пат 4 акустични клавири поставивме. Да. Е, тоа беше интересно, тоа беше многу специфично. Дали, колку различно беше припремањето за тој тип на настав? За тоа што сега треба да паралелно четворица свирите на сцена. Време, свиравме 4 пианистки, да. Тешко беше затоа што прво ги имавме на располагање 4 пиана, не знам, 2 дена може би пред концертот. Вие заедно не ни свиравте обшто? Не може, нема такви услови. Нема па услови како тогаш? За тоа да се... Па секој посебно си ги подготвуваше делниците и тие 2 дена беа по 8 сати, можда, не знам. Тоа е малце. Карикирам. Па добро, ама ние сме професионалци, сите се бавиме со концертна дејност. Се читате, знаете, да. Добро. Да. Во меѓувреме ништо вака да се... Седнички не. Сам ние се брифиравме. Да си праќате некои снимки или такви ствари не се случува тука. Делата ги слушавме, ги знаевме, меѓутоа друго е која ќе се вклопи. При тоа изведувавме современа музика, што е дополнително комплицирано, затоа што тоа е на густа форма. Значи, не е минимализам, не е класика, беше голем предизвик. Е па чекај сега, таа композиција е пишувана за 4 пиана? Да. А, окей, оти ќе те прашав, знаеш, ако е едно, како се договарате, која што си... А, не, секоја си композицијата има ред, пишувана за 4 пиана. Напишана за 4 пиана и тоа е многу голема редкост во литературата за пиано, за 4 клавири да има напишена композиција, меѓутоа ние ги издвоивме баш само тие што постојат и ги изведовме таа вечер. Тоа ти било многу... Многу интересно. Интересно и многу тешко во исто време, ама успешно. Зошто тешко? Тешко беше тој напор тие 2 дена да се концепира се тоа во едно. Како цел тоа беше оркестра, тешко, како 2 да. Оркестри. И кога дојавте на проба прв пат како? Па... Трудно? Да. Стварно? Да. Па броевме на глас, па се каравме и така. Ти врзаш, не, ти врзаш. Стварно? Да. Ама добро, ама тоа е неизбежен. Спеглале, да, добро само. Неизбежен дел е тоа, мислам, тоа е процесот, неминовно е. Ти паралелно друго спремаш ова, спремаш и точаци. Тренирам ја секој ден. Не сум пропуштила тренинг во последниве 3 години. А исто и клавир секој ден? Да. И 2 деца? И кај е времето? И работа? Има време. Еве, јас ке дадам апдет, колку што памтам. Се уште се изгледа, предпоставам, со истата работа. Ти си професорка во музичко. Кај што скоро секогаш ти се попладне. Секогаш се попладне часовите. И... А тебе утрото ти е слободно? Утрото, додека децата се во школа, ми е слободно. А, супер. Само кажи, кој е утро? 4-5 утро, не е утро 8. Тогаш не се во школа, спија. Додека сите спија. Тоа време не се брои. Леле. Се шал. Украдено. Не. Украдено време, сега добро, ама функционира. За воски ти за пример, мислам. Јајде еден ден опиши ни. Па нема секој ден. Се будиш у 4, да речеме? Да, у 5. У 5. Добро. Да. И па наутро додека спијат, генерално тогаш најчесто не. Па не можам да возам, зависи кој е период од годината. Да, и време. Кога е лето, да. Кога е лето возам и доста рано, меѓутоа најчесто вежбам пијано, бидејќи имам слушалици, го користам тој дел од денот. Или пишувам, или завршувам други обврски. И потоа негде од 8 часот веќе сум во теретана, 3 пати во неделата. Кросфит. А што пишуваш? Па имам неколку издадени публикации, имам и книги од областта на естетиката, меѓутоа си пишувам и за себе некои текстови, некогаш и поезија пишувам. Така. Добро. И вежбаш? И вежбам и после теретана одам на втор тренинг. Со точак. Тока е 12:01 и потоа сум со моите деца додека не тргнам на работа. И вечер сум повторно со нив. Тебе спакувам ти распоредот. Да. Next level, човек. Слушајте, луѓе. Next level е ова. Значи, така немало треба. Време за вежбање. Така треба. Значи, браво. Браво. Каква е... Поддршката од близките, од околината,
ти ние сме спомнале неколку пати со Жаре, се е тоа убаво вака, кога се восхитуваме на луѓе што се обседнале во вештините на некоја си дисциплина, ама сакаме да одадеме и одредена почит и разбирање дека тоа не се случува така у вакуум и сами, за сепак многу помага или одмага, ако го нема, тоа разбирање од околината, од најблиските, од кругот кој што си го одбрала случајно или не, да се, знаеш, да си го вложуваш или трошиш времето. Па, еве, спомнавме, ти си сепак и мајка на две деца, како е на тоа поле? Мојот партнер, таткото на моите две деца, и не сакам да го користам тој збор, мојот маж, затоа што тоа би било некоја робовладетелско општество, ја можам да поседувам некого, нели? Секој си е слободен човек. Никогаш не сум зборела на оваа тема, меѓутоа некој кој те гледа дека си насмеан и кога гледа дека нешто те прави среќна, ако го сакаш тој човек, ако вистински го сакаш, неминувно е да му дадеш поддршка. Јас кога станав мајка бев многу посесивна мајка. Јас дури, да, се сеќавам, мојот прв син кога се роди, првата година ми се случуваа некои, не знам, веројатно се природни работи, меѓутоа воопшто не сакав никој да му се доближува на бебето. Зборам баби, дедовци, тоа го сваќав толку многу трагично, сериозно, мислам мигрени дека добивам во тој период. Меѓутоа тоа се некои природни нагони, да го заштитиш, нели, детето. Во природата постои тоа. Иако нерационални. Меѓутоа, како растат децата и стануваат самостојни, се помалку им требаш. И тоа е супер, затоа што јас сум навистина присутна во нивниот живот и ги пораснав буквално до мене. Иако морам да кажам дека тука се секогаш нивните баби и дедовци, кога треба, се наоѓале во многу значени ситуации да помогнат кога јас имам нешто работа или сега кога одам на надпривари, тука е татко и ми, они се веќе поголеми. Меѓутоа, таа подршка е, во мојот случај, е многу очигледна. Јас, неш, постои еден лажен живот што се промовира на социјалниве мрежи и еден наш прогресивен панк бенд, Бирнес Пропаганда, сега тоа ми тикна у моментов, имаат еден многу добар стих, онлайн чил йога, офлайн развод на брак. Тоа е, онака е, мислам дека е стиковито прикажано, не само нашето општество, глобално. Да. Јас немам ниту една фотографија со мојот партнер на социјалните мрежи. Не значи тоа ништо. Меѓутоа, јас тој дел од мојот живот го чувам многу посесивно и многу себично. Едноставно не сакам ниту да го делам, ниту да објаснувам некому некои работи, затоа што мислам дека она што јас него како поддршка сум го дала во животот, сега тој на некој начин условно ми возвраќа, не мора да ми врати. Меѓутоа, ме гледа дека сум среќна и едноставно природно доаѓа дека ќе ми помогне кога треба некои работи он да ги заврши наместо мене или да ги причува децата кога јас сум на трка. Меѓутоа, за мене тоа е сосема нормално. Јас на комшијата можам да му речам фала и ми се најде, ама нема логика да се заблагодарувам на некој што со кој го делиме животот, така? И негови дете се накрадени. Апсолутно, да. Меѓутоа, кај жените некако постои она вина. Си ги остава децата, да? Ги остава децата и постои, и тоа е реално чувство. Мислам, еве, тука се беджовите од еден настан, ке може да зборуваме. Да, кажи слободно, најважна си ти. Најважна си ти, мислам, имаше една порака за борба против депресијата и анксиозноста, еден повик девојки да не се придружат на една вожња, беше тоа пред, не знам колку, 2-3 месеци. Меѓутоа, не е само тој фактор, туку постојат многу други фактори што ги одвраќаат жените, да кажам, ете, не знам, да почнат редовно да вежбаат или да се занимаваат со нешто што нивке ги направи среќни, наместо да чекаат у рету аптека за антидепресиви, затоа што тоа е полесно. Стварно, бе, како ја често размислам на тоа, што треба, што може да се направи за да се мотивираат жените повеќе, да се опуштат, да ги прават овие работи почесто. Која е таа обштествено-социјална стега, ли да ја наречам? Од дома доаѓа таа стега. Постојан критицизам. Ама и ти си критицизам. Од истото дома, и сите сме не, од истото дома, знаеш, некако. Не се сите доволно силни да се изборат со некој работи. Мислиш, од дома ги критикувале за тоа? Па мислам дека им се...
Или се рефлектира? Абе, не е критика, не знаеш, е критика, традиционално се некако. Се чувствуваш, те искачаш од дома, па сега чекај да не закаснам 10 минути, па колку имам јас време, па зашто се наместо да седам дома, не знам, и требало се чисти или да се прави нешто. Не сака да чувствуваат едноставно вина. Тешко им е да ги превземат некако работите во свои раци и да речат, ја од денес правам нешто прво за себе, па после за другиот. Така треба да биде. Да, твоја... затоа што еден мој пријател вика во авион, прво маската ја ставаш на тебе, па ја ставаш на детето, да, така? Да. Значи истото е. Само што не можеш немаат... да даваш од празна чаша. Да. Ама немаат доволно, не се доволно силни сите тоа да го направат, да го издржат. Твојата интуиција што ти кажува дека жените го имаат тоа чувство за таа слична потреба за правење вакви слични работи. Са не мора да е музика, не мора да е точак, ама да си се експресионираат во различни сфери, ама го чувствуваат товарот и притисокот од околината, кој што им кажува, еве, што идеш у Теретана, не е тоа за жени, онака, најселски да го кажам, или тој притисок сепак постои, ама и жените не толку го имаат, па и тој нагон да го прават тоа. Така е, значи, сум размислувала на оваа тема, например, не знам, со мајка ми разговаравме пред извесно време, порано, значи, во кодот на човекот е да работи, да биде физички активен. Така тоа се наоѓа во кодот на човекот. Значи, ние сега живееме премногу летаргичен живот, затоа што се ни е на тацна, се ни е like достапно на еден клик, така. Телото почнува да страда од премногу лежење, од неправење ништо. Значи, е сега ние мора да смислуваме дополнителни активности за да се спасиме самите себе си, да си го спасиме собственото здравје. Порано, кога жените работеле на нива, раѓа бебица на нива со бебињата на грб, имали ли време они да бидат во PMS? Да си живе и здраво. Менопауза? Да, менопауза. Што е тоа, бе? Не, они немале право на тоа. Значи, не е нешто сменато, исто за и... Значи, лежерността е... Навиките се сменети, да. Way of life, начинот на живот е, сменете се условите, сменето е околината, се е сменето, да. Во име на тоа да биде полесно се за сите и полесно достапно. А со тоа си правиме контра условие, кој што гледаш, и бркаме тешки работи за кодот да си го правдаме. Така е. Геницкиот. Да. Ствари, за тоа се овие ice bath. За тоа е прави тешки работи, за тоа е да, тренинг, точак ќе возиме ваков чекаш. Само тоа и тоа што рече, дали се доволно мотивирани. Не може секој ден ние да бараме мотивација. Нас тоа ни е работа. Мене ми е работа да станам и да... Ја може нема да се надпреварувам од утре веќе. Ма јас ќе се бавам со ништо, некаква физичка активност, зашо мене тоа ми е обврска да го направам. Ако не го направам, нема да се чувствувам добро, ако не се чувствувам добро и другите нема да се чувствуваат добро. Кај мене дома. Така и поврзувај ланец, што... Тоа ти се восхитува феминатиот пат, го забележав многу рано, дека има некаков силен драйв во тебе, ама не е компетитивен во контра на некој друг надпреварувач. И тоа ми беше чудно минатиот пат, оти ја доаѓам од некоја по-компетитивна спортска позадина и мене тој драйв ми бил за да го победам другиот. Добра. А од тебе уште минатиот пат го воочив тоа, дека ти си имаш некој, по, како да го кажам, чист, pure, чист драйв. Не, ти секако ќе го правиш, без разлика дали... Не се замараш дека драго да ја победиш таа другата или не, ама ја имаш таа јачина. И ти минатиот пат го кажа тоа како... Окей, сакам самата себе си да се победам. Ама ја мислам дека уште подлабоко оди кај тебе и пак е поврзано со музика. Оти ти во музика не се надпреваруваш со никој, а мора да си обсесивно посветена за да го направиш тоа на одреден висок стандард. И тоа, ако ќе го пренесеш во спорт, ти го правиш за да исполниш некој висок стандард. А дали некој ќе победиш или не, не те занима. И многу ми е интересно, оти ми е непознато, малку ми е непознато. Не знам, многу бави заклучоци, сет, треба да го запишам, ова ми се сви. Ке ја имаш епизодата. Ке си ја имаш епизодата.
Знаеш, мислам дека најголемата грешка што се прави во процесот на еве ајде учење нека биде и тренирање на деца, да речеме. Да. Таа мотивација кај нив што се создава победи го овој, ако го победиш, готово, врв си, супер си, се. Мислам дека тоа е најголемата грешка. Скап, тоа е скапа, може скапо да се да. И најчесто така завршува затоа што многу премногу горат, многу пребрзо горат тие деца, ги има една две сезони еве во нашиот спорт и после ги нема никаде, а се до потенцијална вистина. Меѓутоа во недостаток на концепт, на идеја, на една долгорочна стратегија, едноставно си фаќаат други патишта, затоа што кога тој ќе го победи неговиот противник, веќе ја постигнал целта и он е релативно задоволен. Да. Тоа исто во музиката, научи ја оваа композиција од Бах, ова е најтешката композиција од Бах. Меѓутоа не постои најтешка композиција, зашто се е тешко. И се е нов предизвик. Ти научи ја оваа композиција, меѓутоа после не ја знаеш уште колку има. Уште 200 што треба да ги научиш. Ама некој се обратно од мотивација му е на некој тоа. Мислиш дека е предалеку? Да, направи ова и после што 8 имаш нови. Сега некој кој тебе каже, леле, топ, што 8 ќе ги изгазам. Карикирав, да, дека не мора конкретно да... А, некој ќе се откаже. Да, еј, колку пат има. Као планината, не оглед врвот. Гледи си чекорот пред тебе и вози. Или не, треба оди. Да бидеш многу, многу повеќе подготвен. Треба. После планината што доаѓа. Точно. За да можеш да издржиш, затоа што кога ќе се задоволиш со ова, веќе ти си најдобар, супер си, прв си, ама прв си у село, а последен у град. Знаеш, вообичаено така излегува. И се задоволуваат. И се задоволуваат. Не знам, мојата цел никогаш не е била фокусирана на некој противник кој да е. Јас, моите противници на патеката зборувам противник условно, нели? Ги гледам само како можност нешто да научам од нив. Затоа што како што се учи на трка, не може да се научи на ниту еден тренинг. Ние тренираме во комфорна зона. Колку и да е тежок тренингот, ти си пак во комфорна зона. Да. Нели? Во рамките на тоа како се чувствуваш денес, имаш време, ке јадеш, се, ке се одмориш. На трка е друго, патуваш, од пат си дошол, треба веднаш да се аклиматизираш, да ја видиш патеката, не ги знаеш противниците. Значи, мене ми останува да возам во рамките на моите можности, може би да ги надминам малку, меѓутоа најмногу од се да научам од моите противници. Да. Го покришме најважна си ти се во врска со ова. А најважна си ти имаше уште една сега скоро повторно се собравме со девојките и секој пат кога ќе им најавам во група дека ќе нешто ќе се случува, некако со радост доаѓаат, се дружиме и многу ми е драго што тие што за прв пат дојдоа ги гледам се продолжена страва, ги гледам дека продолжуваат возат. Ама ова е едно движење, една кампања што ја правите само преку велосипедизмот или? Тоа беше повторно на Енерджи иницијатива. Јас ја предводев таа иницијатива, нормално со поддршка на момците од Енерджи. Се роди како идеја од буквално од разговор со една моја блиска пријателка, која ете се соочува со некои состојби на анксиозност, депресија и така натаму, и моите убедувања дека единствено ко почне физички да биде активна, ке излезе од таа дупка на истиот начин како што влегла, мора сама да излезе. Јас можам или било кој од нас да подадеме рака, меѓутоа секој сам мора да излезе од таму. Излезе ли? Па да, да, по-добре. Виде? По-добре. Само да не купуваат тајм трајл да... Да не забегаш тоа. Да. Не, знаеш зашто сакам да се навратам на тоа, оти спомнавме ете некои општествени стеги, па традиционални размислувања. Го имаат тој порив жените, го немаат како и да, ама има една реалност, посебно наше во поднебје, што мене секогаш ме чудела и мое мислење дека можеби е и стварно вистинска реална пречка за поголема масовност во спорт кај жените. Не знам за другите спортови како е, ама овие спортови на издржливост, па посебно велосипедизам, се изведуваат на улици и патишта низ нашата држава. Сообраќајната култура во нашата држава е ич, не ќе ми да почнам, ќе се претвори епизодава во рент. Во, не знам, значи, ама како е, како ти, како преживуваш човече по нашиве патишта, значи, преска кога го спомна тајм трајл байкот,
не можев ни да замислам каде го тренираш тука. Ај тоа на страна, ама вака поопшто гледано, дали ти гледаш реален проблем? Може би и некоја, може би и пречка за тој entry point, знаеш, олеснување бар на првиот чекор за жени да почнат еве да речеме со велосипедизам почесто се занимаваат. За жени да почнат да се занимаваат со велосипедизам, не само за жени, и за млади момчиња и деца и значи така генерално. Така. Потребна е прво потребен е некаков план. Значи кај нас се случува ад хок. Се збориш како на ниво на град, на ниво на... На ниво на држава. Значи како и во сите други сегменти од нашето обштествено уредување тука и постоење, значи секад има понешто затрулено. Значи јас со кого и да, со било кој од спортот да влезам во некаков муабет, секој се понешто ќе се пожали. Да. Меѓутоа јас не влегувам во таа матрица. Јас потекнувам од моментално мојата лиценца со која се надпреварувам во странство, ја издава Велосипедската Федерација на Македонија. Јас на мојот надпреварувачки дрес го носам амблемот на македонското знаме и носам национални амблеми. Значи јас ја представувам државата, јас нема да влезам во таа матрица во еден вечен критицизам и сега да зборам што не чини и колку. Апсолутно е дека постојат некои работи и некои штици што треба да се реновираат за кровот на куќата да не се струши сега врз темелите. Меѓутоа тоа е во сите сегменти од нашето живење и конкретно еве на за таа сообраќајна култура. Не верувам дека тоа е причината за некој да почне со нешто да се бави, затоа што тоа мора да тргне од самиот себе. Некој мора да добие идеја зошто нешто треба да направи и да остане доследен на таа идеја, зборам ако треба да се инволвира во спортот. Инаку културата е на очајно ниво, особено во градот. Значи, јас секојдневно, јас 4 години во автомобил сум легла, три пати бројам, значи вкупно во последните 4 години, сите годишни времења сум на мојот карго велосипед и моите деца така ги поразнав. Во сите услови. Меѓутоа јас се движам низ центар, кај што има две долги велосипедски патеки, постојано се узурпирани од автомобили кои се паркирани комотно, лежерно си куцкаат на телефон. Јас застанувам и им тропам на прозорот. Буквално на се, не ме мрзи, затоа што тоа едноставно не можам едноставно да го проголтам. Не можам да разберам тој егоизам до кое ниво може да стигне. Егоизм. Да ми е важно само моето време, само јас да си купам сега нешто од продавница, шо ми е гајле се ова? Само 5 минути. Да. Але тоа е, тоа е. Да прашам. Јас од детето излегувам на булевар, пошто го возам позади на точак, треба да излезам или на булевар, или да застанам, да го симнам, па да се качам на тротар. Зошто? Зошто? Не знам, нешто му е него многу важно тука на тој човек во тој момент. Не е тоа дека он има некоја нужда, па нешто мора да направи, па застана, па има проблем. Не. Едноставно лежерно седи и си куца на телефон. А и он, ние шо возат ко ненормални, исто. Па не ти остава простор, ти сече, не те не регистрира дека постоиш, па уште им упречиш некојаш. А манови е со точаци. Да, уште им упречиш. Иако, морам да забележам во последно време, кога возиме, не знам, кругот е Гуновци или кога возиме на кај Лисиче, Драчево, кругот Илинден, дека некако се навикнаа луѓето што таму циркулираат, обично се со камиони работат во тие зони, дека се навикнаа дека постојат велосипедисти. Некако се, може би, со мене е така, меѓутоа пообзирни, потрпеливи. Проречено е свирање, мислиш, да. Имаш забележано? А еве, во последно време, такво е моето искуство. Може од која јаме ние велосипедски патеки па и низ град? Нова ма култура какви ние патеки имамо. Не збориме за патеки, збориме еве факеш. Па еве на булевар паметен некој да велосипедска лента. Ама не збориме Јегуновце фатиш да возиш или Илинден. Не знаеш како се понашаат некојаш возачи са. Он си вози како да нема точак. Тоа знаеш што представува дека он некоја што својот ретровизор ти поминува на 3 сантима од волан. Ти возиш 30, он вози 90. И ќе те бутне само од воздух. Да. Од воздух, а и уште па и шлепер да е. Па ја имам застанувано, паѓано, капи летано, на очари и свакеш. Некако тој обзир не постои. Не, јас се чудам добро, бе, че ова е или злоба,
Или, не, го забав. Или му фали дел од главата што процесира обзир. Обзир не ми е јасно што е, не ми е јасно некогаш. Комплетен егоизам е тоа. Ово кажете, јас мојето да го истерам. Само да. Секој да, онда си ја заврши неговата работа, не си битен ти. И мене така поише чисто твоето лично искуство ме интересираше за како се справуваш, знаеш, како? Дали си учиш се нашла. Да функционираш во хаосот, нема друго. Едноставно ќе се навикнеш да функционираш во тој хаос. Пошто во хаосот постои некој ред и некои правила на игра има, да. Малку поразлични. Да. Ути мене некогаш стварно се има случувано да ме демотивираат од неколку недели избегнување одреден дел, па некогаш и не го жртвувам тренингот, ама не возам нешто или правам други некакви си планови затоа што некој си некад ме изнервирал до толку или па и во опасност ме довел. Да, те разбирам. И сега ми беше, знаеш, твоето лично искуство се повеќе си, оти си релативно млада во спортот, знаеш, ти самата рече 3-4 години се, не ти се акумулирале 10, 15, 20 години, ама е доволно, знам дека е доволно да си била во одредени ситуации и ме интересираше да си била ли во некои такви опасни ситуации. Секојдневно сум во такви ситуации. Најтешко ми е низ град. Најопасно е да се движиш низ центарот на Скопје. Сериозно. А на тренинг, кога излегувам надвор од градот, па... Таму ти е малце полезат. Да, и особено маунтин байкот во планина е најбезбедната варијанта. Најчесто не одиш сама на тренинг или? Најчесто одам сама. Најчесто си сама. Тоа е поуште позема. Од дома не ти зборат? Дека мене само добро, мора ли бе сам да возиш 200 км? Е, кој да викнам бе? Еве, најди на будала. Абе, не дека нема, не дека нема, ама сите списи со планови, така, да, ти оваа сабота можеш. Можеш, можеш. Да, он да, ама ај. Колку можеш да го искористиш и тоа. Ама имаш такви мавети? Има како. Хајде бе, Дуња, са, сама ли мора да идеш? Ама реално и маунтен байк, све било. Да. Не дај Боже. Да. И сам. Полезете кога одам со некој, кога ќе се договориме, не знам, со енерџи да возиме или чисто со Љубиша Кондев, бидејќи се што сум научила во однос на техниката е од него. Совладувањето на препреките во маунтин байкот и многу други работи. Значи се она што е поврзано со велосипедизмот го имам научено од Дејан Овковски, од Љубиша Кундев и Огнен Бражански, кој со него е во последно време возиме спустови на водно. И од сите нив, од нивното искуство всушност, сум ја добила есенцијата во смисла дека ми скратиле многу, многу години. Да. Да. Љубиша е легенд. Да пробаш само да го следиш по патека два пати и готово. Виртуоз? Да. Тоа маунтин байкот бара да има човек срце за тоа. Не го може тоа секој. На друмски велосипед ке се качи, па речи си секој. Меѓутоа маунтин байкот бара некакви предиспозиции сепак. Тем повеќе те влече. Ама во главата. Ја, ама тем повеќе те влече. А толку убаво си возиш и роудбайк и тете и све. Па, добра, ама... Ја дека сум поиша, знаеш, друмски, ама тен те влече маунтен байк. Така ми пее срцето кога сум во планина. Реле, а ич не ги разбирам. А дојди некојаш. Не. Зашто не? Зао би да заточак имав. Си имаш некоја така умилена по надвор, по на така рута некоја? Убава. Имам неколку, меѓутоа еве сега ќе спомнам во неделата возев прв пат до Карачица. Никогаш не сум била. Директ од Скопје? Да. Драчево, све да, комплет? Да. И со преспивање или се врати? Не. Се врати? 4-4,5 сати до таму и назад. Таа била една од најстарите маунтин байк рути тука во Скопје. И ме воодушеви таа дива природа. Никогаш не сум била таму и е така, се сериозна маратонска патека, да. Затоа што има качување од 2-2,5 сати офроуд. Ете, таа би ја издвоила секако вака нај... Бевте група? Или? Двајца бевме, двајца. После преслаб спустот, да? кај патнику од Морисе, чешмата. Слика имам там. Од каде, не, која патека ја фативте, ти тука пробија сега една нова директ, што крати многу стрмно искача после ова...
Тука се вртеше некаде десно и се излегува башка. Значи, кај... значи по таа. Да. Таа е. Да. Таа е брутал. Брутал, ама и може 40 минути крати. Ти порано се вртеше од кај селото. Да, имаше друга, таму се гледаше дека има друг пат. Не знам, јас прв пат ја возев оваа рута. А инаку многу сакам да возам на водно. Многу е погодна за тренирање на маунтин байк. Водно е, навистина, има се. Да, да, да. Е, сеја ти останува од Караджица да продолжиш на Кесулунска глава. На Кесулунска глава, да. Сигурно ти го збореле овоа на велико. Како ме дое до Караджица, не отиде до Бегова. Ау. Следниот. Преубав. Стварно тоа е убав предел. Пак спомна, преубав збор ми е тој, не знам зашто, есенција. А јас па прочитав една убава реченица пред некое време и сакам тебе да те прашам, оти јас размислам на оваа тема у последно време. Вика, кога интроспекција која си правиш за себе, пробај да си го гледаш животот низ очите на своите деца. Како изгледаш ти како на нив им изгледаш? И сега прашањето е директно за тебе. Како изгледа твојот живот низ очите на твоите деца? Знаеш, која е есенцијата на Дуња? Јас некако растам со нив паралелно. Знаеш, кога ќе видиш помало дете и кога ќе дојдеш да го поздравиш, па клекнуваш на негова висина. Е, јас така растам со моите деца. Јас не сум родител од озгора со стапче што сакам да градам некаков авторитет. Јас сакам паралелно со нив да се движам по нивните шини. Мислам дека тоа ми успева некако, затоа што например, се случува некогаш дома да тренирам кога имам лесен бодивејт некој тренинг, па да не губам време, дома ќе го направам тренингот. Ја никогаш не викам, ајде сега дојдете, станете да ви... Ја не ги молам. Туку они, што и да прават, престануваат да го прават. Тој и они ми се приклучуваат. И ја почнувам се, ајде се надпреваруваме. Мојот помал син, кој има 8 години, има многу афинитети за спорт. Не можам никој, секогаш ме победува. Реално многу побрз од мене. Многу е брз. Во смисла, не знам, скокови на кутија правиме, burpees, нешто, многу е побрз од мене. Значи... На 8, тоа е солидно. Добре, солидно. Да. Дека и ти не си за... Па не сум, ама он е мал, компактен и е многу брз. Значи, многу е брз. Помалце време му треба да ја направи вежбата, за разлика од мене. И всушност мислам дека нивниот свет огледало е. Нивниот и мојот свет е едно огледало. Јас се гледам себе си преку нивното однесување, а мислам дека они во оние работи кои ги правам некако гледаат еден вид на предизвик дека во иднина можеби ќе посегнат не по истите, меѓутоа на еден ист начин, со истата страст. Сакам да ги научам да бидат доследни и да учат до крајот на животот, затоа што мислам дека тоа е врска на секој човек, да вложува во личниот развој. И тоа ќе ме направи на вистина среќен родител. Иако многу е едноставна нашата комуникација, повторно ќе кажам, мислам дека повеќе ме чувствуваат како некоја нивна другарка, отколку како мајка, да. Што се надеваш дека ќе попримат од тебе? Оти децата се сунгери, попримат, што и да зрачеш ти, они ќе го примат. Што се надеваш да попримат? Па ете, да најдат нешто што ќе ги направи нив да бидат срекни и да истраат на тој пат, да не се откажуваат од нивните идеали, од нивните идеи. Едноставно да бидат дисциплинирани кон тоа да ги остварат своите желби. Ништо повеќе од тоа. Брпи си Богжам на 8 години на прав паци. Таман, не да е таман. Тоа е тоа што. Браво. Поише не можеш да бараш. Се ова беше еден вид како порака кон помладите, ама сакам да свртиме топката и би те прашал дали имаш некаква порака за постарите, пензионери да речеме. Оти некако ми се занемарени тие луѓе, а мислам дека голем дел од работите што ги кажуваме се применливи и за нив, ама малку како да се заборавени, па имаш ли инспиративни зборови за постарите? Многу кај нас во нашето општество многу е важно кој колку години има.
И кога ќе наполни некој 40, 50, 60, 70 години, и цело време е тоа во фокусот. Дури еве и во спортскиот свет, ама е да беше помлада, е јас во толку години имам, па сега не можам да правам. Значи, јас кога одам на трка и кога ќе застанам на стартната линија, мене никој не ме праша колку години имам. Свирчето старт повели вози, така? Така. Значи, животот е еден миг за сите. Еден ден, едно трепнување, поминува толку многу брзо, што едноставно преокупирањето со тоа колку возраста значи квалитет на живот е апсолутно банално. Пораката е дека треба да се ужива во животот до последниот момент, и дека треба да се вложува во себе до последниот момент, да се работи до последниот момент. Нормално, кој во рамките на собствените можности. Не треба човек да се оддава на летаргија и да се окупира со тоа колку години наполнил, туку што направил и што може да остави. Затоа што нештата се мирливи и се бројат. Не знам колку подкасти имаш направено, колку подкасти имате направено, значи тоа е мирливо и се број и останува. Значи тоа ти го кажав во една епизода. Да, ти го збореш тоа. Никога ќе остане белег за секој. Ќе остане белег. Ние сме во ретка позиција пра внуци да може да видат каков си бил. Ако здрави остане YouTube, мутап и целеве платформи. Ама и секој ја има таа шанса. Ама не ли би било убаво пред пет колена да видиш баба, дедо или некој? Како размислувал 100 емисии, 200? Му влагаш у главата, гледаш од кај доаѓаш. Само тоа е историја. Парче историја, нели? Ама еве го, наше оке стои, ме разбери. Стои. И тоа сакам да кажам, дека без оглед на возраста, луѓето мора да најдат нешто што нив ќе ги прави среќни до последниот момент. И да најдат некаков начин, остави некаков белек, остави некоја трага. Тоа ми е мене, ти кажа убаво, летаргија. И мене ми е некако жал кога ги видам откажани. Завршило работа, дошло пензија и се откажа. Се чека да се умре. Се откажува како да заборел од своите интереси. Што него го интересирало некогаш, било кога... Као готово, као, ајде сега, чекаме да си умрам. Не е тоа само кај возрастните луѓе. Знаеш, тоа е многу, многу чисто се случува и во луѓето кои ќе оформат семејство, ќе влизат во брак. Стварно, па, да. Како шахмација, нема врска тоа со старост. Па не е со старост. Луѓе се откажуваат многу порано. Да. Еве сега, не знам, ќе оформи семејство, ќе се родат децата и забораваат на тоа што биле предходно. Од да. Различни причини. Многу чисти од притисок од партнерот, од околината, од новите обврски што ќе дојдат. Меѓутоа забораваат што биле предходно. А за се има време? Има, само треба волја да има човек. И да биде, не знам, не можат сите, но треба да се борат. Животот е борба, виња тако ќе се родат, се борат. Значи од тој момент па надалје. Истото важи за сите од нас. А инаку возрастните луѓе, значи и сите луѓе, знаеш колку непрочитани книги има, колку музики недослушани. Мислам дека сето тоа повторно го наметнува околината и општеството. Не е така малку во западниот свет, не би рекла дека е така. Не, не. Не дека секаде мети млеко, ама ето, заради некои причини малце кај нас е тоа поизразено. Мислиш на западниот повеќе ги практикуваат тие работи? Да. Не чека да умре, него пензија си тера кејфови. Да. Е дел од неговата култура, он мора да отиде ова недела на три настани културни да проследи нешто театар, она да се дружи. Или атлети. Има и програма. Што живеат. Има и програма, аби еве ти убаво кажа за таа сфера од музиката и уметноста, ама и во спортот, ја многу почесто странство гледам. Абе, стари, ја имам многу близок пријател. Ај се замисли во Истанбул да живееш. Што сега славеше, значи 39-та е роден. А, тој што го збори. 85. Што вози тој? Он секој роден ден вози исто толку мили, колку што напонил години. Он 85 мили на роуд байк си направи од Англија, човекот. И он тоа го прави цел живот. Да, ама, да не биде плюкаме по државата, ама... Во Истанбул имаш Галатасарај, Бешикташ, Фенербакче и во сите спортови играат. Ти ако си од дете Фенербакче навијач, имаш сабота фудбалска утакмица, у недела некоја кошарка, у вторник Евролига игра Фенербакче со Реал Мадрид рецимо. И ти имаш три културолошки настани, односно спортски. Да не збориме за културните настани. Абе има бе човек, еве три наброја само она.
У една година. Моја за една недела ти направ. Абе само знаеш па само Дуња ли да биде? Само на работа, затоа реков не сакам да плукаме. Не, инаку ова е реално, јас во Грција бев во Кукуш од грчката страна, бевме на една крос кантри трка во месец март. И се гледаме со девојката што оваа година најверојатно ќе ја представува Грција на Олимпијада. И ме прашува колку стартови имаше, тоа е најважното прашање. Колку стартови имаш ти оваа сезона? Ја и викам па ова ми е прв старт. Ма знам кајде што моја. Стартови е трки. Викам еден, да. Да, колку? Еден, викам а ти? И она сега ме гледа и е непријатно да ми одговори. Ми вика јас 20. До март? Да. Kill me now. Не мора да тренира човеч. Не мора да тренира. Не мора, не мора. 20 старта до март. А сама кажа на трка најубаво случи. Да. А на почеток од спортска кариера, која се зачитува фептем по тие спортските книги, често доаѓав до такви изјави од странство атлети и ќе почне негде после нова година и преку трки ќе си влезам у форма. Што збори овој? Тебо јуни првата. Преку трки ќе си влезе у форма. Тоа значи он понеделник, среда, петок, онака по дома нешто и чека викенди. Викенди, пукај, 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 пукај. И он така си влага у форма. Најблиско ни е, како пример, може да биде Грчката велосипедска федерација, они секој викенд имаат трки. Од кои половина им се уци трки. Да. Да, така што не споредно. Како и да е, ти си така една искра светлина. Стварно ми е многу мило што разговаравме пак. Не знам дали некој друг мене ќе ми дадеш вака елан за уште две години у секое поле да си се посветам, да си ги гонам тие стандарди и да не се замарам дали сум го победил тој другиот. За мој мерак, Дуња, фала ти многу. Ја ќе те седам како и секогаш, многу ме интересира твојата дејност у таа некоја, тие две полиња што додека те запознам ми биле тотално неспоиви и ти некако ми ги спојуваш и тоа ми прави многу убаво и само се надевам што повеќе луѓе да дознаат за тебе и за што е можно. И уште едно огромно фала. Томе и Жаре, фала ви и многу ми беше убаво и овој пат. И всушност, јас сум ви многу благодарна за ова што вие го правите. Особено за тоа што единствено е само со позитивна содржина. И тоа е нешто што во нашите медиуми навистина недостасува. И всушност со истото оружје сега ќе ти вратам, значи вие сте мојата искра светлина, така што само напред. Фала ти, поголем комплимент од ова нема, што таму и теж нема. Али преска не те прегам, те молам, крени ја свесноста за тоа што го зборевме преска за вежбањето. Еден не рант, ама заврши на позитивна нота. Одам по тој пат и се обидувам. И се надевам ќе имам следби. Да не бидеме ја и Томе дека го тупиме само и некој друг преку спортот. Во истиот табор спа. Тоа е тоа. Фала ти многу. Фала многу. Чао. Чао.